Значи, договоривме да се оди на предвремени парламентарни избори. Го поздравуваме овој обид на претседателот за свикување на овој состанок на лидерска, каде сите договоривме дека најдобро во овој момент, после тоа што се случи со тоа што не добивме датум за отпочнување на преговорите, да се оди на предвремени избори и народот да реши за понатамошниот пат на нашата држава. Исто така, значи, цело време опстојуваме на тоа дека иако ова што се случи со недобивање на датумот, Македонија и граѓаните на Северна Македонија и понатаму остануваат посветени на евроатлантскиот пат и, значи, за сега не се разговара за никаква друга можност, освен да ги сработиме домашните задачи, за да на следниот самит на Европската Унија добиеме датум и го продолжиме нашиот пат кон целосна интеграција во Европската Унија. НАТО се надеваме дека што побрзо тоа ќе се случи. Значи, за пописот, до тогаш се надеваме дека ќе имаме ново владеачко мнозинство, кое ќе одлучи што понатаму со пописот. Инаку во таква политичка ситуација тешко дека може Македонија да организира и попис.